ги запознаваме редките болести. Пиер Робен синдром. МКБ-Q87.8. Превалентца. 1 до 9 на 100 000. Пиер Робен синдромот, како ретка болест, представува вродена аномалија на лицето и дишните патишта, која се јавува кај околу 1 од 10 000 новороденчиња. Овој синдром е именуван по францускиот стоматолог Пиер Робен, кој во 1923 година прв дал опис на новороденче со комплетна клиничка слика за вродена микрогнатија, микромаксила, со расцеп на непцето и глосоптоза. Неодамна е докажано дека станува збор за генетски предизвикана болест која е поврзана со генетски абнормалности на хромозомите 2, 11 или 17. Откриено е дека застапеноста на болеста е малку поголема кај близнаците. Тоа се должи на компресијата за време на развојот во матката што го ограничува растот и движењето на долната вилица. Клиничка слика. Синдромот се карактеризира со следниве три главни симптоми: расцеп на непцето, микрогнатија, абнормално позиционирање на вилицата и спуштен јазик или глосоптоза, што предизвикува обструкција на дишните патишта како резултат на движење кон назад од основата на јазикот. Глосоптозата е доминантен симптом, додека расцепот на непцето не мора секогаш да биде присутен. Аномалијата исто така може да биде поврзана со билатерални недостатоци на очите, глауком, одвојување на брежницата и срцеви абнормалности. Честите инфекции на ушите можат да доведат до губење на слухот, промени во формата на носот, малформации на забите, рефлукс на желудочната содржина, кардиоваскуларни проблеми, асфиксија како резултат на обструкција на дишните патишта, предизвикана од повлекување на јазикот наназад што предизвикува обструкција на грлото. Диагностика. Диагнозата обично се поставува при раѓање, врз основа на клинички преглед. Пренаталната диагноза е можна ако ретрогнатизмот, повлечена долна вилица, е откриен со ултразвук. Вишокот на амнионска течност е добар индикатор за диагностицирање. Спротивно на тоа, расчленетото непце не е директно видливо, но може да се јави сомнеш околу абнормалната положба на јазикот, поставен позади и високо во устната шуплина. Исто така, генетско советување треба да им се понуди на сите семејства, дури и во случај на спорадични случаи. Третман. Терапијата може да биде конзервативна и хируршка. Не се препорачува хранење на детето во хоризонтална положба, бидејќи постои опасност од влегување на храната во респираторниот тракт. Ако недоволниот развој на долниот дел на вилицата е крајно изразен, се користи хируршка интервенција за да се донесе јазикот во нормална физиолошка положба. Во тешки случаи, јазикот е затегнат и фиксиран на долната усна. Хранењето во исправена положба може да помогне, но некоординираната ингестија може да бара хранење преку назогастрична сонда. Исто така може да се направат трахеосомија и гастросомија со цел да се овозможи дишење и непречено хранење. Хирушкиот третман пак се состои од затворање на расцепот на секундарното непце, а постои и оперативна техника на поместување на јазикот со зафат на слузницата на долниот дел од устната шуплина. Говорна терапија помага да се решат проблемите поврзани со говорот, слухот и вилицата кај децата со оваа болест. Прогнозата и текот на болеста се сериозни. Најчесто во првите денови од животот, при тешка форма на болеста, може да настапи смрт, а причина да биде задушување. Исто така, ризикот од фатален исход во првата година е доста голем поради бројни инфекции. Кај пациенти постари од 2 години, прогнозата е поволна. Ги запознаваме ретките болести. Гордана Лолеска и Сдружение «Живот со предизвици». Стручни соработници: професор доктор Велибор Тасич, професор доктор Иван Барбов, доктор Нора Абази Емини, доктор Гоце Калцев, доктор Маја Танковска, наратор Даниела Спасич, монтажа Реджеп Селман, лектор Емилија Карафиловска, продукција Супер Радио Охрид.